Каде завршувале парите испумпани при изградбата на автопатот Демир Капија – Смоквица? Фамозната фирма Ексико исплива на површина и во аферата Актор. Како е можно организираното терористичко загрозување на уставниот поредок на 27 април да нема организатор? Тука главниот го нема, значи, во обвинението, и тоа е стварно голем пропуст. Ако е целата таа организација таква, тоа тогаш таа не може да започне во 2:30 со, како што обвинителството го претставува обвинителниот акт. Од тројката што ги извлече илјадниците прислушувани разговори во УБК, згрижен е само Зоран Верушевски, како советник на премиерот Зоран Заев. Лазаревски и Костовски пак подолго време безуспешно бараат елементарна правда за себе, да се вратат на местата на кои го поминале работниот век. Мислам дека тие луѓе, поради придонесот кој што го имаат дадено, не смеат да бидат заборавени од државата. Облажувањето, разонода или зависност што уништува животи. Значи, од 50 денари почнав да уплаќам по 500, 1000 денари, можеби некогаш 1500 денари. Криев од моите родители, од моите другари. Потребна ли е широка општествена акција? Се согласно на римска изрека „Pane et circum“. Штом е криза, дајте им на народот малку лепче и малку игри.